Супер е кога некој ќе те покани на Скопско. Супер звучи кога ќе отвориш шише Скопско. Супер звучи кога ќе наполниш чашата до врв. Супер звучи кога ќе наздравиш за добрата музика. Скопско звучи супер. Затоа новите Скопско шишиња ги дизајнира најдобрите дизајнери на звук. Фолтин, Мугер Фугер, Гоце Сав и Супер Хикс. Скопско звучи супер. Петко, повели драг мој голем пријателе Гоце. Како е да дизајнираш флаша Скопско? Одлично е! Од секогаш сум сакал сами себе да се испиеме и ја конечно имаме наш дизајн, наше пиво, Скопско пиво, а наше пиво, Супер Хикс пиво. На здравје нека е! Чест ми е да дизајнирам за Скопско, затоа што Скопско иде заедно со рокеро, како што Vox Clisot и Мегастерот. Че Скопско за мене представува класик. Бренд со кој сум пораснал, као музичари сме пораснали. Ми е онака да кажеме низ цела кариера, онака проткаен. И ми беше голема чест кога бев контактиран да имам, као човек од Скопје, од Македонија, да имам собствена флаша. Музичар да дизајнира пивско шише е како мажот да се дотерува невестата. Е, супер. Много сме задоволни. Блуз гитаристите го сечеле овој дел. Ботълнек. И го користеле на слайд гитарата, онака да си ја милуваат гитарата. И тоа е на некој начин венчелен прстен меѓу музичарот и неговата сакана гитара. Музичар и пивско шише, тоа е љубов. Бакнеш.